Nesum roden во Штипно ја дадов душата за него, 30 години вложувам во градот, помогнав на над 50.000 граѓани. Вака кандидатот за градоначалник за Штипилчо Захариев го почна своето обраќање на митингот на кој на Штипјани им вети нови проекти за развој на општината. Нашите проекти ќе бидат во делот инфраструктурата да ги довршиме оние 10 улици кои не се завршени во нашиот град, а тоа е обиколницата со мостот на Брегалнето на селбата Сењак, се до Пребег и продолжување на истата до бањата Кежовица. Да ја завршиме улицата Љубин Иванов, потоа улицата Сутјеска, Браќа Даневи, сите улици во населбата Дузлак, улиците во Стар Карорма кои не се завршени, но секако и улиците во приградските населби кои се вилни зони, тоа е во Сутлакот и во Плуждино. Нема да ги заборавиме руралните места, посебно патот до селото Пучивало каде живее само турско население, мора да биде завршен идната година. Ќе инвестираме во нови водовод, онаму каде ги нема, и тоа во Балканска, Македонка, Чердаклија, во селата Врсаково, Шешеврлија, Љуботен и во селото Софилари, идната година веќе ќе има нов водовод. Во Штип донесовме три фабрики во тир зоната, невработеноста ја намаливме од 12.000 на 2, се гради автопатот кон Миладиновци, се гради нов клинички центар. На локално ниво се реализирани над 450 проекти, директна заслуга на Захариев, рече партискиот лидер Никола Груевски. Гаранција дека ова ќе се исполни е сегашниот и иден градоначалник на Штип, Илчо Захариев. Неуморен работник, полн со енергија и со голема љубов за Штип и Штипјани. Направи многу, исполни многу повеќе од тоа што го вети претходно. Отворен да помогне секому и во секое време. А вие тоа добро го знаете. Секоја прилика ја користи да зборува и да се бори за Штип. Тако градоначалник му треба на Штип. Своја обраќање на митингот имаше и носителот на советничката листа Иван Јорданов, кој побара поддршка за листата за советници. Во изминативе години имавме можност да видиме дека доколку се сака, можностите на една власт се огромни да стори многу за да го подобри животот на граѓаните. Веќе сме доволно искусни да процениме чии политики каде водат. Затоа, повеќе, одговорноста не е целосна кај политичарите. Нивно е да понудат, а на народот е да направи добра проценка и вистински избор. Затоа, оваа вечер од овде порачуваме дека вистинскиот избор за Штип е Илчо Захариев и советничката листа на ВМРО-ДПМН. На пресконференција ВМРО-ДПМН зборуваше за катна гаража која кандидатот на СДСМ Бочварски ја најавил на местото на стариот здравен дом. Но прашањето е дали господинот Бочварски знае дека таму постојат здравствени ординации кои вршат здравствени дејности за добробит на граѓаните. Освен тоа, за да изгради катна гаража, треба да го исече единственото зеленило кое постои во овој дел на градот, а да не зборуваме за сообраќајниот метеж кој ќе го направи. Она што е особено важно, а што Бочварски не го кажува, е кој ќе ја гради катната гаража и дали веќе во неговата глава постои утврден план кој ќе го врати на голема врата урбаниот хаос, предизвикан токму од СДС кога беше на власт. Нова писмено реагира од СДСМ. Сите се сеќаваме како ДПМН го погази мислењето на жителите на населбата 8 ноември и го уништија еден од најубавите паркови во градот. Огромна е разликата од глубата и криминална структура на Илчо Захариев и креативните решенија на идната локална власт. За разлика од нив, ние нудиме решенија. Граѓаните не би требало да стравуваат затоа што се ќе се реши заедно со нив. Без нивна дозвола нема да се гради ништо. Изминатата локална власт за 8 години не понуди решение за градскиот сообраќај. Хаос. Ние нудиме решение, што не значи дека тоа е конечно решение. Стои во реакцијата на СДСМ. На пресконференција Бочварски најави реконструкција на колекторот на Брегалница и изградба на пречистителна станица. Десетина години главниот колектор кој поминува од кругот на Арама е оштетен и фекалиите и отпадните води се излеваат директно во река Брегалница во населба Македонка. Во летните месеци во ова и во населбата 8 ноември се чувствуваат непријатни мириси на фекалии. Фекалиите и отпадните води од населба Балканска исто така се излеваат во река Брегалница и представуваат потенцијален
извор на зарази за најмладите. За мене, за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и нашата коалиција, здравјето на граѓаните е приоритет. Затоа овој извор на зараза ќе биде решен со реконструкција на главниот градски колектор во должина од 2,5 км од потегот на Арама до населбата 8 ноември. Истовремено на овој колектор ќе ги приклучиме отпадните води од Балканска, но и, што е многу важно, ќе изградиме пречистителна станица во Штип, што представува крупен и клучен проект за идната локална власт. Изјавата на Бочварски на пресконференција го испровоцира директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев. Едно зедовте кредит за реконструкција на колекторскиот систем, парите ги потрошивте, кредитот не го вративте. Нема да ви дозволиме повторно да не задолжите. Колекторот и прочистителната станица се предвидени во програмата на јавното предпријатие ИСАР. Да не се плашат жителите на општина Штип, водата што ја пијат е испрана, здрава и безбедна за пиење и не се меша со никакви нечистоти. Оставете го јавното предпријатие ИСАР со своите вработени да си работи својата работа. Оставете ги 350 вработени да се взимат редовен личен доход и не ги употребувате за дневно политички манипулации. И они е злонамерни кои што ви даваат информација овде од јавното предпријатие ИСАР, и тие треба да си го стават прстот на чело и се запрашаат дали им е помила работата и јавното предпријатие ИСАР или им е помила партијата. Јас ги уверувам сите вработени во јавното предпријатие ИСАР и жителите на град Штип дека после локалните избори јавното предпријатие ИСАР комплетно ќе се деполитизира и во него ќе работа само професионалци, а не дневно политички профитери. Пресконференција одржа и носителот на листата на Левица, кој понуди решенија за, како што рече, решавање на сообраќајниот хаос во Штип. Ние се наоѓаме на локацијата помеѓу Трговскиот центар и хотелот Гарни. Оваа локација беше планирана за голема катна гаража и работата беше да се ослободи, еве тука и река Тотиња, значи да се ослободи уште по една лента од двете страни на река Тотиња. Со тоа би се решил буквално сообраќајниот метеж, би било многу повеќе енергетски ефикасно, затоа што луѓето буквално мораат некош и по 500-600 метра да вртат за да стигнат до локацијата што ја бараат. Тука ние, секој од Левица што ќе влезе во градскиот совет, ќе притиска најитно у наредните 4 години овој проект да се оствари.